Граѓаните интензивно јавно споделуваат за заканите, притисоците и уцените, да гласаат против своја волја, да гласаат за уценувачите од СДСМ и Христо Кондовски. Пред два дена објавивме дека СДСМ, под патронат на генералниот секретар Љупчо Николовски, спроведува акција со кодно име «Ново вработени во Битола». Денес го прашуваме Христо Кондовски да одговори дали по негов налог се повикани просветните работници во Битола во штабот на СДСМ. Го прашуваме Христо Кондовски да одговори дали е точно дека покрај притисокот да гласаат за него спротивно на нивната волја, им се бара да достават списоци со 15 сигурни гласачи. Христо Кондовски треба да одговори дали по негов налог на просветните работници им се бара овие сигурни гласачи да ги фотографираат своите гласачки лифчиња како доказ дека гласале за СДСМ. Мои сограѓани, ве охрабруваме да не подпаѓате под притисоци и уцени. Ние сме горд град и нема да подлегнеме врз заканите на времени директори. Секој еден директор што ќе се осмели да ги малтретира вработените, ќе сноси одговорност за направеното. Докази има, а тие се нашите сограѓани кои се жртви на заканите и притисоците, тоа се учители и наставници кои јавно ќе покажат со прст кој ги понижува и уценува. Почитувани, Христо Кондовски не бира начин како да узурпира волјата на граѓаните. Впрочем, како што и сам јавно кажа, Христо Кондовски не е тука за да вработи за Битола, туку од неа да заработи.